Зголемен бројот на невролошки пациенти. Месечно се вршат помеѓу 870 и 1010 прегледи. Особен пораст и зголемена фреквенција во невролошката амбуланта и одделение има во изминатите 3 месеци, покажува статистиката на одделението за неврологија. Во последните 3 месеци, исто така, бројот на приеми на невролошкото одделение расте од 89 приеми во март до 107 прегледи во месец мај. Исто така расте и бројот на болните кои што се лекувале како дневна болница од 21 пациент во месец март до 32 пациенти во месец мај. Незначителен е и порастот на починатите. Во месец март сме имале 10 починати, во месец април 6 и во месец мај имаме 11 починати. Каква е состојбата со крварењата во мозокот? Бројот на мозочните удари од исхемично потекло, значи оние што настануваат заради оклузија на крвниот сад, исто така прогресивно расте гледајќи ги бројките од месец март, април и мај. Значи во март сме имале 22 пациенти со исхемија, во месец април 38 и во месец мај за жал 45 пациенти со исхемичен мозочен удар. Пациенти со мозочно краварење, значи со хеморагичен мозочен удар, во месец март сме имале 8, за да во месец мај имаме 11 пациенти со хеморагичен мозочен удар. Зголемувањето на температурите секогаш значело и поголем ризик за мозочни удари. Што препорачуваат лекарите? Луѓето во оној најтопол ден, значи од денот, да не се излагат многу високи температури. Исто многу е важна, значи, редовната хидратација, што значи доволно конзумирање на течност, пред се вода. Заради тоа што кога се излагаме на високи температури, нашите крвни садови дилатираат, значи се шират. Со самото ширење се спушта крвниот притисок и ако не земаме доволно течност, и ако дехидрираме, значи организмот има склоност да направи хиперкоагулабилност на крвта, односно нејзино згуснување. Од тие причини, значи, е важна обилната хидратација кај пациентите. Она што особено загрижува е што се намалува старосната граница на лица со мозочен удар. Од тука, внимателноста е повеќе од потребна.